Регион. Емисия за вашата истина. Контакт телефон 032-397-707. 397-727. Добро утро, Македонио! Или добар ден, ово е канал 77, специјална за вашата вистина емисија, посветена на вашата вистина, се вика Стадион. Јас сум Столен Аумов и денеска сум во Штипското студио, макар што кади да сме, техниката, технологијата дозволува да се чувствуваш таму кај што си, таму да се чувствуваш добро, да се чувствуваш секаде Македонија, без разлика дали од Скопското студио, дали од Битолското порано, дали од Штипското студио. Комуникацијата е иста, броевите се исти, начинот на одбивање на емисијата, правилата кои што се секојаш во ваша корист се исти. Денеска имаше нешто кое што требаше да биде ексклузива, такво нешто овие 5-6 дена немаше никој направено, со такви прашања, со такви одговори. Командант Ходжа, Джезаир Шакири, алијас Командант Ходжа, несудениот советник на премиерот на Република Македонија Зоран Заев, специјално за емисијата Стадион. Требаше во живо да дојде, меѓутоа не се знаја баш најдобро со македонскиот јазик и се договоривме да го снимиме. Го снимавме некаде во еден ресторан во Чаир, така едно попладне, една приквечер. Сакаше албански зборува, меѓутоа успеавме, јас и луѓе што имаше други таму, да го убедиме дека подобро е, повеќе ќе го почитуваат македонците, без разлика колку грешел во изразот. Ако зборува на македонски на тој начин, покажува дека ги почитува нив, го почитува нивниот јазик, нивниот идентитет, така да се изразам. Чи малку е демоде после оставката на Ходжа, ова интервју атрактивно снимено е некаде пред ден и половина во Чаир, ви реков, и тогаш кога го снимавме, Ходжа беше толку уверен дека добро ќе работи, дека ќе издржи, не сакаше да помисли на оставка. 5-6 часа после тоа се случи, после снимањето интервју, после снимањето на интервјуто се случи оставката. Што е тука е, иако Ходжа рече дека нема намера да се повлекува, јас мислам дека некои други фактори тука влијае повеќе и дека е натерен да се даде оставка. Што е тука е, во интервјуто кое се трае околу 35-6 минути, сепак има мощни интересни моменти и детали, например, дека, јас тоа не сум го знаел, ниту очекувал, Трајко Славјевски му бил на гости во Танушевци на Ходжа, поранешниот министр за финансии, во времето дека бил министр за финансии, поранешниот амбасадор на Соединените Американски држави Лоренс Батлер го ставил на страната листа Ходжа, така барем тој вели, не сум знаел дека Мухамед Закири, поранешниот колега од Алсат и од Шенја, после тоа предходно во Канал 5 во Слободна Европа новинар, му отишол Закири во Танушевци пред парламентарните избори 2016 година декември, дека американците барале од Ходжа командант да го подржи Заев. Јас сакам да кажам дека еве со сиот ризик да ме нападнете, да ве налутам, да ве испровоцирам, дека овој потек на Заев за да се откаже од услугите на Ходжа е погрешен. За мене, знаете, најголем проблем на политичарите и воопшто на луѓето е лицемеријето. А лицемерие и политиканство, верем, пацарски однос, е најприземно ке се изразам, и да го направеше тоа Заев, што го барале неговите сопартици, зашто морало Ходжа да го стави советник, како нешто бил заслужен Ходжа, нека му даде некоја невидлива функција и нека му исплатија хонорари повисок од 36.000 денари, колку што тежеше во пари советничкото место, и никој немаше ништо да знае. Но Заев тогаш
ке беше исто како Груевски, кој се возеше со новиот Мерцедес од 600.000 евра до половина пат, а да не го видат новинарите, продолжуваше да се вози со стариот. Договараше амнестија за УЧК, тврдеше дека, јавно тврдеше, дека не знаел ништо, дека тоа е работа на партениците на законодавниот дом на парламентот. Груевски договараше признавање на Косово, тоа го подпишуваше Антонио или Боцевски, или Наумовски, сега амбасадор во Соединетите Американски држави, исто така актуелен последни недела две. Таа тактика, ни само давде, кога се појавуваат тешкоти, е лицемерна. И баш затоа беше правилно, кога Заев рече јавно, иако малку службите за информирање во владата скита, лута и се крија некој ден, рече јавно дека стои зад Ходжи и дека тоа е еднината на Република Македонија, поранешите завојувани страни кои се гледале преку нишенот, сега да бидат заедно на иста маса, а и со иста цел. Значи, мислеше на Јубе Бошковски и на командант Ходжа. Јас разбирам дека е чувствително, сензитивно, дека е чувствителна, сензитивна, контраверзна, проблематична, криминална, терористичка и каква ли не фигура Ходжа, но што е тој полош или подобар од командант Шпати, командант Баци, командант Хазбилика, Талат Джафери и врховниот командант Али Ахмети? Тоа што дуи не го сака, тоа ли е проблемот? Па и треба да не го сака. Им взел многу гласови, но не им ги взел гласовите Ходжа, туку незадоволството на граѓаните од Липковскиот регион или Карадашкиот крај, кои ден денес немаат пат, лекар, амбуланти, гинеколози, школи, канализација и живеат се посиромашно. Ходжа има партија, се вика Народна демократска партија, освои пратеничко место, еден период беше во парламентот. Ходжа може да се третира како и секој коалиционен партнер или сојузник на владеачката коалиција, како Самке Бримовски, како Рубин Земан, како сите други помали партии кои што се во коалицијата со Социјалдемократскиот сојуз. Ходжа бил неписмен со основно школо, а е добар кога треба да смирува жариште во Липковскиот крај и да обезбедува услови за безбедна демаркација за обележување на границата кон Косово. Ходжа може би е дрвокрадец, конјокрадец, но со оджато од Липково, таков каков што е, бил гарант, заедно со оджата, за влегување на безбедностите сили после војниот конфликт 2001 година. Киднапирал луѓе, се однетнувал, па зошто не го затвориле досега ниту една власт, ако правил проблеми? Правил проблеми, а на крајот на криштата, еве и да бидам неуместен во шегата, ако веќе е проблематичен, ако е веќе избор на нестабилност, подобро, јас лично ја мислам, доколку би бил премиер, подобро е да го имам до себе, отколку против себе, некаде надвор. Да ве подсетам, така американците ги решаваат проблемите, а бога ми и русите. Не се подолу. Еве ви го примерот со Чеченија, која што крвареше постојано, русите направија таму од непријателот сојузник, и тоа денеска успешно функционира со Кадиров. Кој најдобро ги знае криминалците, радикалите, екстремистите од тој регион? Кој најдобро ги знае, подобро ги знае, освен него командант Ходжа? Како и да е, знам дека многу мине нема да се согласат со мене, ама еве јас, да си го кажам својато и на крајот на криштата, секоја честна дел од нив, но што е помалку важен Ходжа од 50-тината советници на Заев, 56 вкупно на број, што постојани, посебни, што внатрешни, што надворешни, што е полош Ходжа од нив? Мегу нив, мегу тие советници има и доктори, и магистри, има и со средна школа, а може би и со осмо деление, како што викаат бил и Ходжа. На нив ништо не им фали. А зошто на крајот на кришата советник не би можел да биде некој со осмо деление или некој без никакво образование, кој може подобро да го советува премиерот Заев или било кој друг премиер или било кој друг на висока функција од луѓето кои што се одоздола, кои што најдобро, најреално го чувствуваат животот со сите нивни, со сите негови тешкоти. За советниците плус е и тоа што конечно имаме одредена транспарентност, нивните имења се објавени.
Гуревски има над 100 советници, велат 190, не ми се верува дека е толку, така вели СДСМ, а никој не знаеше кои се тие, колку пари земале, колкави биле хонорарите, освен за неколку мина од нив, меѓу кои синот на Христо Никовски од Лондон, кој примал нели околу 3000 евра месечно надомест. Но и за тоа се криви Социјалдемократскиот сојуз. Зошто, колку време веќе се на власт, не го објавија списокот на советниците на Гуревски? Од што се плашат? Или пак лажиле цело време? Гуревски работат чисто и често. Тоа е за вовет, малку да ве испровоцирам, да ве налутам, да ве изреволтирам. Може би некој од вас ќе се согласи со ова што јас сега го зборувам. Наши телефони се 032-397-707, 397-717 и 397-727. Командант Ходжа, во два дела ќе го слушаме денеска. Ви реков некад интервјуто е околу 40 на минути. Велам уште еднаш, ова е пред неколку часа, 5-6 часа, пред да си даде оставка. Значи, зборуваме со командант Ходжа Джезаир Шакири како советник на премиерот на Република Македонија Зоран Заев. Доколку имаме слушатели, да ги пуштиме во програма, доколку не, директно почнуваме со првиот дел од интервјуто со командант Ходжа. Стадион. Интервју. Джезаир Шакири, командант Ходжа. Джезаир Шакири стана актуелен деновија поради тоа што стана надворешен советник на премиерот на Република Македонија Зоран Заев за безбедност и за радикални групи кои што можат да се појават и ке треба господин Шакири превентивно да делува. Ве сте попознат како командант Ходжа. Како командант на поранешна учека бевте вклучени во Рачиново. Генерално сега, после толку време поминато, најголем дел од командантите се тргнати на страна или некој од нив профитира од целата политичка ситуација. Која ќе се вратите на назад и ова денеска што се случува, дали кај командант Ходжа се чувствува некоја разочараност или и покрај сите овие работи што се случуваат, политиканство, Ходжа ќе рече тоа што го направил заради доброто на неговата заедница национална, заради доброто на целата држава? Па не знам што да ви кажам. Има тука многу прашања. 2001 јас не бев само во Рачиново, ама што не сакав да се фалам до денеска, пошто ги гледам и медиумите денеска многу им дават големо значење и сам себе си се чудам зошто толку големо значење, зошто јас се наименував ко советник за безбедност на премиерот. Јас не мора да го спомнам тоа како командант 2001, можам да ви кажам некои примероци од времето од 2002-2006, кога бев пратеник после кризниот регион, имаше толку проблеми во регионот кој власта и тогашните политиканти никој ништо не можеше да ги решат тие проблеми. Јас иако што бев пратеник од опозицијата, да ве подсетам, до сега не сакав да се фалам, беше киднапирана од една група полицијската станица во Рачиново со 13 полицајци. 2 сати власта, тогашната власт, покуша со сили да ги ослободи овие полицајци од вооружена група и ке беше крајот со некои жртви, некој не може да замислува. Се додека меѓународната заедница тогашна, Алекс Брункс со неговите луѓе од Европска Унија побара помош од мене и отидовме, ми требаше 5 или 10 минути да влегуваме таму и да ги убедеме луѓето да ги ослободиме 13 полицајци. Денеска овие полицајци ми се зафални и свече палат за мене, за тоа што ако не бев јас, ке беа мртви. Се сечават на еден исто така полицајц кој беше киднапиран од Куманово, требаше пола саат да го најдам и да го вратам кај неговата фамилија. Не се сеќам многу добро тој полицајст како му се беше името, ама беше со плава коса, млад, и го оставив на колата на бившиот заменик министер за внатрешни работи Фатмир Деари во
Исто така имаше проблеми кога сите пратеници на Дуи и политиката на Дуи сакаше да го нападнат за еден инцидент селото Ваксинце. Јас влегов таму тогаш со бившиот министер Владо Бучковски и го решивме тој проблем. Тогаш после тоа Дуи се фалеше дека се реши тој проблем, а ништа не направија. Може да ги прашате селаните, некои од Арачиново во 2001, кој ден денеска сака да ме посетат и палат свече за тоа што викат команданта Оджа да не беше тогаш и ние ке бевме мртви. Не беше така, не ги малтретиравме, одма ги ослободевме, им рекав, ајде комши, пак сме, ке видиме комши, нема да ги рушиме, крадеме куќите, станете малко настрана, ги ослободевме, оние мислеле дека ке ги убиеме, немаше таква случај и многу други случаи кои, како пратеник на опозицијата тогашно време, јас бев иницијатор да ги решам тие проблеми и денес ако се помина ова власт, криминална власт, бивша власт, дојде господин Заев и не морав да го замолам за ова советничко место. Он се сеќава многу добро, пошто бевме колеги во парламентот 2001 и вика, Джезо, мора да ми помогнеш тука. И значи прифатив јас во ова советничко место и му реков на премиерот дека ако ме замоли за и министерско место или директорско место, уморен сум, не можам да прифатам. Овако го прифатам, тоа е нешто што кога ќе има една криза, јас мислам дека нема друг човек, јас сум аз за ова, со докажено. Во времето како пратеник на опозицијата, знае власта, дикош, не сум побарал никој, ни еден бизнес, ни една надохнада. Мислев дека е добро за сите граѓани на оваа држава и придонесов. Сега ова криминалистичка глас што 2006 покрена една обвинение против мене, знаев дека нема сериозна правдата, беше фатена од мафијатичката група што ги знаат сите и се селив од град Скопје таму во народното место Танушевци, кај што слободно можете да идете да прашате полицајците што се таму во Танушевци, македонци и албанци, ке ви кажам дека нешто не им прав, некој лошо, него да не бе фиас и ке беа нападните, а не беа нападни, многу се зафални. Не знам зошто толку прашина од овие криминалците. Јас немам осудено ни едно дело за криминалците. Не сум го напален парламентот да сам обвинет за терористичко дело. Некој друг. Така што не јас. Не јас. Значи, ова советничко место е, ако господинот Заев ме повика да ме праша нешто, јас ќе одам, ќе им објаснам со моето искуство и знаење, и он не е облигативен да ме почитува моје советување. Значи, он ќе одлучува, немам ништо јас друго могушност да му наредувам на премиерот. Знаеме дека господин Заев е меѓу оние политиканти кои е определен за НАТО, ЕУ на Македонија. Имаме неогромни проблеми кои ни стварија ова бившата власт со толку криминали, убива и млади луѓе како Смилковско езеро, монтирани процеси, крадеа милиарди на ова земја и Нешковски новинари беа убиени. Јас не убивав никого, се криев и се бранев од неправдата на овие криминалци. И сега господин Заев една нада за сите граѓани на оваа држава дека Македонија не беше во добар пат до сега, тоа вие бившата власт. Он, како и јас исто така, мислам дека Македонија треба да се зачелени во ЕУ и НАТО и го поддржавам јако ова политика, ке идеме позади колку што ке можеме да помагаме. Интересно, се повлековте таму. Како се живее таму сега? Дали е нешто инвестирано? Од што ж вие живеевте? Затоа што, меѓу другото, и тоа беше образложението. Јас му верувам на Шакири Назаев. Меѓу тоа и он има
деца, има фамилија, треба да рани, еве, ако може, на овој начин да му се помогне. Ја нема да навелувам многу во ова, пошто знам дека нема да се разбрат. Јас имам огромни тешкоти овие 10 години, како да ги нахрани моите 5 деца. Никој не се грижише. Сета грижа овие не од некој другар и од иностранство што помагна, некој 200 евра, 500 евра, 100 евра, некој другар од тука, сето ова знаат дека сите власта прави илегални тргови, сите овие лоши работи, јас не сум се занимал и имав огромни тешкоти ден денеска. Замислете, 2008 дојда поранешната власт да им помагам за демаркацијата на границата со Косово. Имам докази, министри, 4 министри што беа тогашната власт во Танушевски ме замолија, имаше и делегација од американците, од косовска страна исто така, и јас мислев дека треба да преденесувам на овој голем проект за стабилизација на регионот и помагав искрено. Многу обечавања беа од страната на министрите тогашната власт за една, за амбуланти, за пат, за инфраструктура, да им се помага со субвенции на населаните, да се земјоделците, а ни една од ова не е сварено. Знаев дека нема да биде помажи да го тржат зборот, знаев дека ќе ме лажат, а јас ги имам за секој ступ оставен, јас ги оставив, не работиците на некоја друга фирма, него јас, не ги платија луѓето, ни ме ставија на долг, значи не ги платија луѓето ни на рачната работа што ги поставија стубовите. Не знам сега може ова власт да контролира колку пари се земале, 100.000 евра или со милиони за ова акција. Јас ништо не сум земал и мислам дека ова бившата власт се плаши толку од мене дека знаат дека имам сврсни докази да им докажам дека сварно овие се... Имате проблем са, Заев, ве сака, ве зема, дуи не ве сака баш. Како тука ке, или вие си имате работа само со Заев? Јас сум советник на премиерот, ако ме праша некогаш, можда никогаш нема да ме праша, немам ништо со дуи. Дуи, ако им одговараше моето место или сакале да ме помагат, имале време 10 години, не дошле. Дуј, ако беше за мој, да ми помогне мојата страна, барам ќе се јавеше некој од службениците на Дуј, почнуваше од Алија Мети, да ми каже, е, добро дојден, ама не ми се јави. Други објаснувања, обрадоженија за тоа зашто сте вие ангажирани, дека ова е враќање на долго, дека во тој регион, секаде каде што беа избори, соодносот беше 3:1 во корист на кандидатите, во корист на Социјалдемократскиот сојуз, зборувам за парламентарните претходно, но и сега за локалните. Дека во тој резултат голема улога и вие со вашето агитирање сте имали. Јас кога се сеќам пред тоа, значи се уморивме оваа бивша власт. Зорен Заев беше како еден Робин Уд за сите граѓани на ова држава. Исто така и јас највише што знам што е јунаштвото и храброста, викам овој млад бивш пратеник, бивш колега, сфана зема некоја голема иницијатива да го собори ова криминална власт и очекував контакти. Се додека господин Заев го испрати кај мене Мамед Зехири, некои други да ме моли пет изборите и се договоривме дека јас ако им помагам за гласовите ќе му наштетам кај македонскиот електорат на Заев, исто така и он ќе ме наштети како ја еден националист, ќе викат што гласи за еден македонец, а значи не бевме активирани за тоа за гласањето, ама се договоривме дека нема на ова власт, ако дојде он на власт, да му наштетиме, само што ќе му помагаме. Имав инструкции и од другите земји, значи од Албанија, Косово и од американци, дека треба да се подржи и сум сврсто да го подржам господин Заев за неговите реформи и борба против криминалот на оваа држава. Сварно не уморија. Интервју. Джизе Шакири, командант Ходжа. Be my brother, be my friend. Let's make a group, let's make a band. Be my brother, be my friend. Let's
make a group, let's make a band. Koliko luge, koliko svet. Leve boji, koliko luge ušte. Toliko vidi pčela, vidi cvet. Bez maka nema nauka. Bez duha nema pouka. Lipče do lipče, jete ti cvet. Čovek do čovek, jete ti. Ene starec, bubalica pomodarec. Ljubota ima samo jedan pravec. Ajde ne vidi skržavec. Može tehno, može narodno. Beethoven, Mozart, sve jedno. A koga je od srce, koga je od duša. Nekoj ke gleda, ke sluša. Интервјуто со Джезери Ходжа, Джезери Шакири, командант Ходжа, имаше интересни детали. И мене интересна порака, вели, прашајте го за тигрите, како му прават интервју во една телевизиска куќа од Косово и кажува колку убиле, како учека, како било што и тоа. Да, знам дека се пофалил тамо на интервјуто, дека, односно се фали, дека 10% од тигрите они ги ликвидирале, а тигрите броеле некад околу 550 припадници. Сега пресметете колку тигри убиле и кај се тие што се убиени, ке дознаев. Не го бранам Ходжа, меѓутоа во тоа интервју неврзано која се договаравме, велеше што ми требало да давам такви изјави. Сум сакал да бидам херој пред албанците, ама сум заборавил дека
живееме со македонците. Е, сега му дошло во главата. Тогаш бил политичар активен и треба да се прави националист, да се прави херој. Сега други времења, сега треба да се прави миротворец. Секој со својата звезда и со својот товар. Добар ден! Се исклучи. Стадион 032-397-707-397-1-7 и 397-727. Повелете, ве слушам. Во програма сте. Ало? Да? Ве слушам, повелете. Здраво, колега Соле. Абе, ме погоди, бе, исти мисли, бе, а валда ти е. Не исти, него повеќе од мене кажа. Јас тоа сакам да кажам и знаја дека ги биде ова емисија. Кој сакавте да го кажете? Истото што кажа на почетокот ти. И што кажав, ај повтори го, повтори еден дел, колку си? Еден дел, дека со непријател, тој не е непријател, тој Заев ќе добие се многу со него. Многу, многу. Оти се непријател, треба да си близок, за да дознаеш што било, како било, све, мислам. И други работи. Значи, сега овие ВМРО, да бидам тако безобразен, ВМРО, ДФМРО, сакат да прават, да му расипат владата на Заев. Ама опозиција се, тоа им ја работа. Иначе и они ко били на власт, и они го барале ходжа се. Браво, браво. Овој сакати талат, сакати адеби, сакати тие. Јас сите ги знам, јас сите сум ги снимал. Јас сите сум ги снимал. И го знам и Шакири. И него, и Борис Трајковски, кој пријател ми беше. Сиди, одматава, знаеш, мајстор на светло. Значи, требаше да си остани, оти вака ќе прават овие мучки само да не се открие вистината за огромниот грабеж од 18 милијарди евра што се украдени. И мора да одговара кога тогаш, од Груевски до Ците. Значи, се согласуваш дека Заев погрешил со овој потек? Така, браво, браја, тоа ме читаш кој селски буквар. Значи, погреши, многу погреши. Многу погреши, вака ќе попушта и да не дај Боже, оп, нови избори. Ние не сме политичари, да го советувале, многу штета ти носи ова, јавноста, не знам што. Јавноста, новина, ова, медиумите и така натаму. Не треба да паѓам, он е јак човек, он е интелигентен, он е, како да кажам, ај, како стидеш увика, спасител, пример. Добро, благодарам. Тук слушате вас. Поздрав, Пепи. Добар ден, повелете. Ден, Столе, да ве поздравам сите во екипата на канал 77 и сите што ја следат денешната емисија. Вака, слушајќи го командан Ходжа, јас сватив и неговиот став како што го слушав. Јас имам поинакво сега мислење за него од што сум имал во минатото. Сега сваќам дека ВМРО ДПМН е навистина националистичка партија и само на национализам игра и на чувствата на меѓу албанците и македонците, само за раздор да прави меѓу нас. Или Јучо, како ти беше името? Не е Цвеки и Ходжа, не е Цвеки, замирисе. И он бил националист, само сега... Сега командант Ходжа кажуваше во интервјуто дека барал инфраструктура да му се прави во селото, да му се помогне за патишта, за други работи, што значи дека минатата власт по прст не мрдна. Он ги обвинува и за многу монтирани случаеви, што мислам дека се монтирани. Диво Населе, според мене, е монтиран случај за да се воведе воена состојба во Република Македонија од претходната власт. Тоа им беше идеја да го заплашат народот. А зошто претходно населението во Диво Населе не кажуваше или не даваше информација дека тука има униформирани припадници на од Косово дојдени и тие слободно си шетале еден подолг период и никој ништо за тоа не објавувал јавно или населението тамошно. А после, ете, наеднаш сакаат да не е нападнат. Сето тоа беше наместено, бидејќи се знаеше дека во тој период Заев почна да ги објавува така наречените
споредни бомби кои се вистинити и ќе се докаже и се докажува дека се точни, што значи дека тие сакаат да направат некој мал судир и да му наредат на сегашниот председател Иванов да прогласи воена ситуација, воена состојба во Република Македонија за тој случај. За Смилковско езеро, ете нешто и во тоа беше спомнато. Сега не може точно да се каже што е работава, но мислам дека ДУИ и ВМРО тука имаат некои пак прсти замешано. Мора ДУИ да каже дали се ние замешани во таа група, иако сега премиерот Заев е во коалиција со нив, но мора тоа да се расчисти. После изгледа дека припадници на партијата ДУИ стојат за тој случај и тоа мора да се разјасни и на народот и на родителите кои ги загубија децата да им се каже. Цеден збор да завршам с тоа, ВМРО да помене со национализам, сака да ги придобие гласовите, а на економски план да ни кажат што направија 11 години, дали не правија во Македонија. Дали со проектот 2014 не се обогатија одредени личности и не се изнесува пари милионски суми. Да го прашаме Мијалков и Груевски колку пари имаат во Чешка донирано. Толку. Благодарам, пријатно. Благодарам за демаркацијата. Хоже рече не им ги платиле парите што ги заслужиле со работниците што ги местиле столбовите за демаркацијата. Неколку пораки, што е тука, тука емисијата ќе биде монолог Шоме Столе тука. Реков дека се исти едниот Грујо им даваше пари под маса скрично, овој Заев им дава на маса. СДСМ во Битола ги прибра на функција сите криминалци од ДПМН, од подолниот ешалон. Поздрав до сите од советникот на Зизи Бомб за ортопедија и справање на кишмата. Знам дека не ми оди работата, ама си земам пари. Бившата криминална власт се замени со друга криминална власт. Држава во која ликови како капетан Ходжа се некако фактор, не знам дали е капетан, командант, може мајор, се некако фактор, тогаш нешто не чини во таа држава. Бо-бо, овој Ходжа те бил ептен Чак Норис. Пукаше ли полицијата и пукаше по полицијата и војската Ходжа, сега другите биле криминалци. Столе го интервјуира, која комедија? Чему турим јадан чај сада? Вака како што збори Ходжа, мислиш, не ви наш се. Ја мислим дека треба да му дават 1 милион еври да се стори all right. Столе црпнат новинар си како Ходжа имал фамилија за ранење, овој сепаратист и зел пушка да пука. Ја не реков дека не било така, ама споменав уште неколку други личности кои што се мејнстрим политичари во врвот на власта и тоа беге баги години. По логиката на Столе и сличните баш така испаѓа, од се се разбира, демаркација, безбедност, дури и американците го молеле. Приштинска школа. Што тешко за демаркација има? Абе, имаш изобилие шумски плодови на Танушевци, пешурки, јагоди, боровници, па пасиште да пасиш, кози, па земја да садиш компир. Па на сето тоа субвенции, продај калашот или етека и министерката Царовска, земи некој бесплатен курс за оджачар. Не е моја политика будалаштини да се чепкаш. Прво треба попис, па нов изборен модел, па апс за сите сепаратисти и политички криминалци, укинување на СЈО, и апс за сите сејовци, тек тогаш ке заличиме на држава. За нигде сме и таму, нема да не примат. Башка чист воздух во Танушевци. Добар ден! Стадион 032-397-77-397-77-77-727. Ве слушам. Ало, повелете. Поздрав од Битола, или поточно поздрав од Врво Пелисер, поздрав од традиционалниот 29. марш за Димитар Илиевски Мурато, првиот македонски освојувач на Монт Еверест. А, да му дадеме чест, тоа е голем човек. Кој е советник? Барем некој синојте, некој да и клајте советници за планинарство, за тие работи, како е тргнато. Па би требало, еве, добра идеја, конкурсот,
колку што гледам за советници на ЗАФ е отворен, еве, некој од десета не ги знам, вие ги знаете, на Мурато. А ви ги знам и не ги знам, ова нешто како испаѓа. Ова испаѓа како, како чванерката да ја поставиш за, за брачен советник. Не, не, да не збориме на памет, значи, да не збориме на памет. Има ли синови Мурато? Има, да, два. Што работат? Едно работи на предавателот горе, баш денес се видовме, а другиот го сретавме по патот тука. Тоа е вработен во една фирма во Битола. Еве, нека доколку ето, се расположени... Тоа е истиот класичен пример како, како државата Македонија му се, му се одолжува на, на своите, да наречем, јунаци. Ова е веќе спортски јунак. Меѓутоа, за разлика, за разлика од нас, кој што ние исплукавме по нашите бранители, кои храбро влегоа во... во оваа наметната војна што се случи во Македонија. За, за разлика од нас, албанците малце поинаку го, го искористија сето тоа. Е сега, Ходжа. Абе, не е проблемом кај, кај Ходжа. Ходжа си е јунак и својот народ и во своето време. Тој шо, тој, тој шо мислеше, тој си го одработи и за него е завршена епизодата. Дали, дали ќе го земи заед, вака јавно, апла, или може дискретно да му дели совети, тоа нема врска. Проблем е во, во објаснувањето на ЗАЕФ зашто го, го зема Ходжа за, за свој советник. Значи, ако и знаевме обясните овие работи, ние како биле, што било, па ние самите трябваше му речеме како тебе Ходжа нас ни треба во нашата армија, таков човек ни треба. Разбираш? А вака испадна дека од една страна влегва тука, ама, ама по чорапи, како, како што си има тоа. Јас само ќе бидам прв пат така некултурен во оваа емисија, и ќе прашам дали ова Илче што се јавува сега, и ова сето да го преслушам, што еднаш ти дали детето е нормално за ова што го збора. Јас се извинувам. Извинувам. Меѓутоа треба да си стварно ненормален да за ова сето го го срочиш и да го насочиш само на една страна. Униформирани луѓе си шатале низ Куманово и после никој не му кажа, па нели нели борбата беше во Куманово на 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 местена. Одберете еднаш едно. Одберете еднаш едно. Немам стварно немам коментари за за овие вакви глупи потези. Абе никој не, не те, не те прашува дали ќе му дадеш 36.000, кај кај толку пари се украле, се зеле во ова држава, дали ќе му дадеш на Ходжа. Можеш во всяко време да го викнеш да ти објаснува, да ти кажува. Зошто пикаш прст во очи, и кај албанците, и кај македонците, со тоа што го земаш Ходжа. Можеш на дискретен начин се тоа да, да, да заоши. Така не е. Продолжи, продолжи. Абе што да продолжам? Што да продолжам? Ме нервира реакцијата на македонскиот народ кон оној што, што кога почна војната е заробија тану, во Танушевци, она Лупевска таму горе, и беа диктатори на, на целото темпо со кој што се буваше таа наметната војна. И сега еве ги назад, тој ти вели, јас се бореш за Македонија, за НАТО, па нека те земи НАТО како советник. Оти бараш до нашата влада да, да си советник. Или то сега можеше дуи за сите тие услуги да, да те... извај како фронтмен во некој министерство. Чекайте, не е проблем Дуи да го земеше Ходжа, проблем е што Заев го зема Ходжа, така ли? Абе, Дуи требаше да ти го земе како мизни заслужен, заслужен значи, борец. Тогаш немаше да биде проблем да биде председател на Собрани, да... значи не го бранам, зборуваме реално, сакаме обективно да зборуваме. Ево реално, многу пати првиот... Значи Дуи, ако го земеше Ходжа, така. Талат да го земеше за советник, немаше да има никаков проблем затоа што Талат е албанец. Така, затоа што зато што е таа коалиционна влада, затоа тука е разликата. Не треба да се мешаме, не, нема шанси, не треба македонец да земе албанец за советник и обратно. Талат не смее да земе македонец, еве, Талат да земе некој од Стојанче Ангелов да го земе за советник. Би било ли тоа во ред? Не знам, прашајте ги нив, ама тие никој пат нема да го земат. Со оглед на тоа дека ние изгубивме таа војна, уште Стојанче нив му фали. Не, не, јас знам дека на Талат главен за односи со јавност, за говори, за тие работи е поранешен новинар, аналитичар Тодор Пендаров. Тој е македонец, колку што знам. Абе шо, тој или албанец, македонец, не знам. Невиден Тодор Пендаров, го гледо слушавме во вестите девет. Сакам да ти го објаснам, дека разликата меѓу Талат Џафери и Ходжа е во тоа што Талат Џафери е кандидат на дует, коалиционен партнер. Кој што ќе си го кажа, тие тој. Сигурно не му беше мило тогаш ни на СДС, ни на ВМРО, баш тој човек да влези внатре. Од толку луѓе што ги имат во своите редови врвни интелектуалци, може било кој, ама тие сака е тој. Значи, во тоа е разликата. Овој сега, овој како трговец поединец влегва во, во ова сето овде. Зошто? Затоа што нам му требало на заед. Да дело на Танушевци да го брани од кој? Од нив. Од кој? Од Србите, ако навлезат од Танушевци. А за јужниот дел или источниот дел? Не, не, од албанците од Косово. А кој? Од албанците од Косово. Кој прави проблем? Не, го прашав и за Диво Насије.
го прашав точно зошто, ако сте толку способни, ако контролирате тој регион, еве со Ходжата од Липково, зошто не го спречивте Диво Нацеје? Ке слушнете што ви одговори, што ми одговори во вториот дел од интервјуто. Имате ли уште нешто или да пуштиме? Како да спречи во Диво Нацеје кога тие седат денски злобоцилка по кафичи, а навече се забарикадирани во тие. Ке го слушнете одговорот, си се знаеле они меѓу себе, се слушале. Како не се знае, како? Само кајна се прави перцепција дека тие со униформи на учака влегоа на блаце со автобус и дека како овие нашите не ги приметија. Мислам, во тоа се глупостите наши. Не може. Ова е невидено нешто. Најпоќе од реакцијата на македонскиот народ кон него. Па дај некој друг барен, немој са со Ходжа. Ходжа си е заслужен, ке својте. Негојте нека го величат. Дали се разбереваме? Да. Добро, благодарам. Благодарам. Поздрав, добар ден. Ве слушам. Ало, режија. Слушателот, пуштете го. Ве слушам, повелете. Ало. Да. Ве слушаме, Столе. Сите само не знам што е денеска дефокусот работата. Не, терајте, удрете. Што е дефокусот? Баш е фокусот сега. Едните ке се лутат зошто го форсираме Ходжа, кој што им носи проблеми не. И по рейтинг им влие. Сега вие дефокусот, што дефокус? Од тоа што не, се случува или треба да се случува во Атина сега кој зија си Никола Димитров? Слушам, да продолжам оно што те слушаме ние. Ја знам дека до крајот на некој ќе има некој големи проблеми, само не ни закажување, пошто доволно си имам твои проблеми, па да го решаваме до крајот што ќе биде. Дефокус се знаеме што е новинар, сите ние обични слушатели, то знаеме новинарите дека работат 99,99 за газди. А тие газдите работат за други газди, така си ве работа, ние ги слушаме. Дефокус, значи новинарот кој ќе бъде јавност, дефокусиран, значи дека нешто позади ова емисија или утре се дешава нешто. Значи советник бил некој советник. И сега не е. А мене другом зачуде се вториот дел, па ти делай вака, можеш и утре да поиш проложи третиот чат пред тебе. Еве ти лично, страмота жива е затоа што 2001 година беше ратна и сите кои се спаси замина Грчка, по друго место кои се погина за ова, за она, сега испаѓа дека се ние треба да релативизираме све. Не можете, Столе, мораат одговорност имат од секого. Ова што го ти го даде сега интервју, ја не знам дека и ти треба да оиш на суд на некој новинарски чест. Дека ова е нервирање на македонците. А вака ја има една реченица да се ја ќе заврши како фокус, дека малцинство во било која држава не е за ништо криво. Ако мнозинството му дозвори се, а малцинството си инклирира си ојд кон матицата си сака да се. Е, сега, ако дозволиме ние да одат малцинствата, па да ги пуштиме сите. Само не знаше, ќе ви правиме вас како власти, кај преко Србија ќе треба да ве носиме. Кај сакате, бркајте, што сакате да правите? Играчки, терајте, удрете, а само напред да не плачете. Со ред ќе бие тоа, ренген ситуација. Значи, човекот што го давате ви во интервју, како човек, мисла, ја не врекам... Вака да ве подсетам, оваа емисија за време на конфликтот, знаете ли кој се има пуштено во програма? Со образложение дека подобро да се разговара, отколку да се пука, ако може да се помоќе. Терористите, кој што, беа киднапирале 7 или 8 луѓе, меѓу кои еден мој пријател, од гостива, ги пушти во програма со нивните барања. После тоа се активира меѓународната заедница, беа во Желиното. Хилибарна лисица, како се викаше тогаш мисијата. Ги притисна сите тие, направија комуникација преку албанскиот фактор, преку Косово и ги спасија тие дечки. Значи, пуштањето во програма на луѓето кои што се во фокусот на времењето на јавност не значи ништо повеќе и ништо помалку од секој оној друг. Значи, Ходжа, ако сум го пуштил,
што е Ходжа попроблематичен од Талат Џафери која беше во програма? Или, по логиката на предходниот слушател, ако Ходжа беше министер во владата на Заев, добиено место од Дуи, тогаш немаше да има никаков проблем. А сега, кога Заев го вика Ходжа, тогаш е проблем. Јас реков дека подобро јавно тоа да го прават и Заев, и Груевски, било кој пример, отколку под рака, под маса да му дава пари и никада да не фигурира. Тоа ме нервира, лицемеријето и нетранспарентноста. Затоа реков дека Заев погрешил сега со ова што ја прифатил оставката или го натерал Ходжа да си даде оставка. Затоа што јако го правив интервјуто, Ходжа беше убеден во тоа дека добро ќе работи, дека искрено ќе работи, ако го побараат, ако не, ќе си молчи. Повелете. Бе, сега ме тераш да кажа нешто што уште не го кажувам, а ебе ти најава. Страмота жива во Македонија, власта било која од која сака страна земја, страна баса која е, нека владеј. А народот македонски е на власт. Малцинствата го поддржуваат македонскиот народ. Кој не го поддржуваат е за друга држава, тоа е јасно. А поединци, како човек што го вие сега, вие вас интересен, човекот 99, ако сувајќеш, то кажа дека тие не гоите, и тој се дели. Не гоите 10 години, не го сметале за... Еве ја... 2001 година луѓе имаше, да не кажуваме, пак 30 кило славевно од работа, изранивне децата од работа. Кој побара до сега нешто? Па, еве и новие баба замина, што не знат кај им е злата и газот. На председател избор. Благодарам, благодарам за увајето, има некои пречки, благодарам. Друга денија, добар ден. Ве слушам, повелете. Ало? Да. Добар ден. Па види, јас сум категорички против премиерот да вработува луѓе од подземјето, од уствари луѓе кои шо ја напаѓале во држава, не работеле паметно за неја. А Саев навистина има тука големи грешки направено, еве го Ходжа, па Љубе, па што ти ја знам, не знам, има цела плејада таму за последно, кој што не се за, мислам, не се за советници, не се за да трошат народни пари, значи, сепак народ да го платја тоа нешто. И значи, во поранешната држава, ама во пониските ешалони на полицијата, имаше така наречени прпачи, сега, не знам како и викат, свиркачи, а имаше такви луѓе, кодоши, работници, за... некој, ете, ситни надокнади или било шо, едноставно му дошепнуваја на полицијата дека нешто се случува или било шо. Меѓутоа сега имаме легална работа, значи таквите луѓе се легални и се советници на премиерот, пази сега. Значи тоа е нешто навистина лудо, по мое. Значи, ја сепак би му на сепак ова држава не може да биде. Одиме кон тоа да не биде мангупска држава, него да биде држава демократска со сите со функционирање на судство, со функционирање на сите органи, а вака на овај начин, значи одиме понатаму, продолжуваме со она што го продолжуваше бишата власт. Значи подхитно, значи Заев нека се откаже од такви некои, можам да речам, кому, не само Заев, и во долните ешалони исто така се вработуваат шарлатани кои што никош во животу не работеле, едноставно сега се вработени, биле и во шетачи, во партите, низ партите, едно друго, таквите луѓе, значи треба понастрана, и ако сакаме да имаме држава, воспротивно ништо од државата. Благодарам, поздрав. Научи Мискоски на Фейсбук, пораки Столе шампионци, ке пуштиш некој Чак Норис да ломоти, ај овој битолчанец од Сезненко, поздрав. Буки, буки, срам за Македонија, што имаше лошо со Ходжа.
до кога со овие глупости сте останале во 19-тиот век? Не е време, помина времето на Гоце Делчев. Ангеле Богојевски, место оружје да купуваа, можеа да изградат многу повеќе. Други пораки, да ги погледнеме. Овие дел и продолжени од мудрата политика на дело. Колективно треба да ни испратат на Марс, има услови таму, ама нема живот. Зоран Робин Худ. О, како се осече као Робин Уд. Немој да гласиш. Робин Худовски го направи брат му градежен билионер како чифлиганец да е, а брачерите прават марихуана фабрички. Абе, овој ходжа е братучет на Наум или на Заев. Македонија е неверојатна земја со неверојатни новинари. Чудо на природата, тотална слобода на медиумите. Се е наопаку во Македонија. Еден докажан терорист борува во медиумите 2 часа. Од друга земја би бил 100 години во затвор. Неверојатно. Вистина, зошто ние подлегнавме на оваа пропаганда? Кога Али Ахмети беше прв во УЧК, Талат беше и подкажувач на движењето на безбедностите сили на Арама. Се тоа пакувачи на смоки бивши кај газда Велија, сите новинари во Македонија. Меѓу ниф и Столе. Државата ни е крчмат, а ние за командант Ходжа расправаме. Е, македонче бре. Дел од тактиката на самовците ова. Што сте запнале со тој Ходжа? Вие работите за ВМРО ДПМН. Муја триете главата на Заев. Еве, го откачи Ходжа. Што уште продолжувате со таа пропаганда? Само граѓанска непослушност е решение. Само стапот е решение. На сите од 92-та наваму. По 100 стапа. Држава во која владеат фигури, аболицирани, криминалци, сепаратисти, антиуставни, полуписмени правници, не е држава, ами банана држава. Мислиш, попис плюс избори сега веднаш. Столе наместо да прави шоу програма и како што велиш да ги провоцира слушателите, земја ако си новинар, испровоцира и го Заев да кажи се за Смилковско езеро. Како бе Столе душата не те заболе на изјавата на Заев во која пред избори велеше леле луѓе да знаете што се има во снимките за убиените на Смилковско езеро, а сега вели јас ве лажев. Тогаш вели терористите, тогаш зборувале за субвенции за земјоделие. Луѓе, ова е неверојатна земја. 2001 година, при разложувањето на оружјето, по старамковниот договор, еден соборец не викаше оружјето, никако давање. Доправа ке ни треба за нашите политичари. Ке не преадат, ке не украдат. Ние му се смеевме, затоа сега ке плачиме. Добар ден, повелете! Ало! Ве слушам, повелете. Ало? Ало? Ве слушам. Столе се извинувам по втор пат што се јавувам, но битолчанецот многу оштро ме нападна. Јас кажав за Диво Населе. Дали он не е свесен дека во Диво Населе имаше униформирани луѓе 6 месеци пред тоа тие слободно шетале ни селото, сите селани таму што живеат, знаат дека имало луѓе дојдени. Зошто тогашната влада, предводена од Никола Груевски, од нас не ги спречи тие, не ги пати, не кажеше кои се, зошто шетат, или после кога им дојде густо, тогаш изреагира и ги пратија 8 невини полицајци да си го положат својот живот. Тоа да ми одговори битолчанецот. Тоа беше некое нивно масло, договорено помеѓу ДУИ и ВМРО ДПМН во тоа време, и кога веќе видоа дека сделката не е моди, тоа се работело 100% за големи суми пари, и кога не им биле исплатени парите, тие сигурно си имаат закането кон институциите на Република Македонија дека ќе направат некој конфликт, и за тоа тие тогаш пратија полицајци, не да кажуваат дека ние тресеме глупости. ДУИ и ВМРО ДПМН имаат многу прсти замешани во многу криминали, и подобро тие од ВМРО што се јавуваат, што се нивни симпатизери, да молчат и да не се навраќаат на минатото. Благодарам, благодарам. Можете да пишувате коментари на нашиот чет на радио, на канал 77.мк, можете и на Facebook радио мрежа канал 77, можете, значи, да не гледате таму во живо, да коментирате на интернет. Можете и на мојата Facebook страна, го имам шерувано денешното издание на стадион, кое што, нели, во живо се пренесува и на интернет.
Добро утро. Добар ден, не, добро утро веќе. Зависи за кого како. Што имаме друго? Столе денес е на ниво. Муртинецот не знае дали ќе мава или ќе го маваат. Столе даде ветување. Борче Трајковски вети дека ќе кажи за криминалот на СВСМ. Тоа беше за Црвенковски. Опанок влада, а народ страда. Многу бе лоши зборови употребува. Да му би реков јас со сиот ризик да ве наутам, да ве испровоцирам, да ве изревотирам, да ве разгнејам. Ма гонети се и вие. Дрога, смрт, мафија, љубители. Двоцевките се најквалификувани за тоа. Столе како Саше Политико и Латас. Добар ден. Повелете. Се јавам од Битола. Се јавам за да се слушнат некои вистини во име на правдата, во име на Бог и вистината, која е на наша страна. И сакам да ја чуе македонскиот народ. Повелете. Ало. Повелете, повелете. Добро. Ало. Ве слушам, повелете. Да, добро. Значи, вака. Како што велеше тај си во песната «Револуција», светот не е, не е ваков од злобни, туку од добри луѓе што молчат. Значи, јас решив да кажам нешто, посебно што се однесува до промената на името и уставот во Македонија. Ме слушате? Ве слушам, ве слушам. Да, добро, вака се. Јас имам напишано тука нешто на ливчиња, синот ми вика, проблем ми прави, затоа вака некако се колебам. Меѓутоа се надевам дека ќе може да ја кажам она што сум го спремила. Имам само еден подолг текст, ќе ве молам само за малку трпение. Ќе одам низ, преку трупа ќе одам со читање на некои факти само. Значи вака. Сега треба да бидеме сите тука за Македонија, да застанеме, да бидеме тука, да застанеме, да ја одбраниме Македонија и нашата независност и слобода. Затоа што ако го промениме уставното име и јазикот пред се, мислам дека Македонија ќе биде голем удар за независноста и за слободата на Македонија. Ало, дали се слушаме? Ве слушам, продолжете, да, и побрзо, сега, погласно само, и побрзо. Значи, вака. Друго, како ќе ги нарекуваме нашите идни генерации? Северни македонци, горни македонци, па тоа е страмота, мислам. Друго, од криминалците, кај нас направивте господа, а од курвите елита, а од неписмените функционери, а од народот направија стока. Мислам, која мора послушно се да слуша и да трпи со години се тоа што се случува. Мислам дека излез за Македонија е некоја трета опција во блиска иднина, финансирана од диаспората и од патриоти, и кои што на Македонија ќе и требаат, значи, водачи и луѓе кои ќе бидат храбри, чесни, искрени, пред се и мудри, кои ќе ги почитуваат 10 Божји заповеди. И значи на Македонија и требаат луѓе со чиста совест и поштено, чесно да се работи. Така, значи еве сега ќе прочитам дел. Има ли во таа опција место за албанци или само македонци? Трета опција, па молам. Во таа опција што вие ја заговарате сега, дали има место за албанци или само македонци? Па вака, за турци, јас да ви прочитам роми. Само од, да, може да има, зошто да не сите се Божји луѓе, нели? Значи Бог не створил сите. Добра. Сега само ова, само јас ќе ве молам за малце трпение, зашто да не испадни проблем, зашто синот го разбуди. Ве молам затоа што е многу важно од судбинско прашање ова што го имам напишано тука на едно ливче. Се работи за значи вака, сега ќе почнам само како факти ќе наведувам преку ред.
Значи, вака, се додека вебава умот, се занимавајќи се со другите, руси, американци, енглези, грци, бугари, срби, албанци, тој его умот ќе ни троши енергијата за ништо, за ветер помагла. Прво си докажуваме кој е попаметен, па кој е во право, празни муавети, значи, дај да се собериме сите, да се обединиме како македонци и да ги нурниме оние што се што сакаат да не избришат од лицето на светот. Ни фали македоцентризам, чистење на да се изразам на говната дома, значи. После тоа треба мудро играње со сите од кои можеме нешто да искамчиме за македонската кауза. Ни фали, нас ни треба концентрација на македонската национална енергија предводена од мудри македонци, а не од зверој полни со злоба, лакомост, предаство, подлост и така натаму. Моментално со државата владеат државно-политички организирани криминални банди од различна проминенција. Тие взаемно одлично соработуваат, затоа повторувам дека злото е страшно добро организирано во Македонија. Тие банди се МВРО, КПМНЕ, СДСМЛ, ДПМНЕ, ДУИ, ЕНД и КО, УДБА и Косовско влашкото лови, Евреинот од Кале и ЦИА, Буги-Вуги, разни масончиња и други. Е, сега тука се и купишта квази-интелектуалци кои глумат интернационалци, деме као национализмот, национализмот е ретро и ин, и ине да си мултиварианта, па тука се дезориентирани и купени новинари кои ги бранат или ги напаѓаат горе наведените криминални банди и други ситни социјални групи кои вриштат за внимание. А од друга страна го имаме плецо составен од луѓе кои кубурат со 200-300 евра плата и селанството кое мака мачи со бандите на власт. Помеѓу е државната машинерија, полиција, војска, разна бирократија, судство, здравство, школство, социјала со по 400-500 евра плата. Тие се купени, уплашени, корумпирани, инертни и начелно злоупотребени. Може ли да ве замолам, има ново слушатели кои се уват, уште колку имате, ја, ако да не доставиме за наредна емисија? Реченици, може ли? Ало? Ало? Да? Повелете, уште колку имате? Еве сега, значи ние сега се занимаваме со минатото и наместо да организираме енергијата. Треба чистење, браќа и сестри, во Македонија чистење фали. Чистење на рибата од главата кон опашката, ама за чистење се потребни луѓе со чисти, јасни, бистри, мудри и храбри македоцентрични умови, а не его трипери какви што владеат погрешни личности во... Браво, сестро, вистината ја кажуваш, подршка имаш од мене, има една порака за вас. Дали има некои такви кои ќе одбраниме интегритетот, идентитетот, независноста, слободата, името и јазикот на Република Македонија, затоа што еве сега некој тоа сака да ни го украде што сме го стекнале со години. Благодарам, еве ме подржува. Браво, сестро, вистината ја кажуваш. Јас сум Бети од Битола. Бети, да. Ама други велат не отече мори битолчанке. Добро, добро. Благодарам за јавањето, поздрав. Имаме ли друг слушател? Време е за... Ај вака коментарите да ги слушнеме. Кој што беа после поставувањето на Ходжа за советник. Неколку снимки се ги препознаете, јас не ги најавам. Мицковски, Заев, Спасовски, Манчевски и новиот портпарол на ВМРО допомне колегата Наум Стојковски. Мислам нека се тие. Режија. Клучна работа на Заев е желбата да сака да му помогне да се грижи за семејството на Джезери Шакири, односно така наречениот командан Ходжа. Двајцата делат иста идеологија и исти вредности. Сепак тоа што се политички истомисленици постигнале некаков меѓусебен договор, не му дава на Заев за право да го вработува на висока функција во владата и да го плаќа со пари на граѓаните. Но тука е важна и уште една друга порака. Се уште немаме одговор на прашањето кој го заробил и кој го ослободил Танушевци. И зошто, доколку било тоа така, надлежните органи не реагирали и не известиле јавноста. И суштинската дилема останува. Доколку некој се дзне да направи некое незаконско дело, нападне полиција или нешто слично, наместо да биде санкциониран, добива место во владата. Ова е случај каде се рушат вредности, а преседано станува правило. Предупредувам дека е исклучително опасно.
ваков човек да биде поставен на така висока и чувствителна функција. Човекот е на американската црна листа, а сега треба да добива информации кои се државна тајна и да советува околу безбедност. Го повикувам премиерот Зоран Заев да го раскине договорот за вработување на Џезари Шакири во владата и доколку толку многу сака да помогне, може би е добро да го вработи во неговата семејна компанија Total Engineering. Стадион. Точно, тоа е еден од граѓаните кој што се приклучи на опозицијата во тоа време и соработуваше со многу активисти на СДСМ, но немаше потреба некој некој да ослободи и па некое место во Македонија заради тоа што таму немаше вооружени сили или нешто да се случувало за да нешто се ослободува. Тоа е граѓани на Република Македонија. Во делот на севкупната ресоциализација или консолидација во нашето општество и во врска со концептот едно општество за сите, јас не ги делам граѓаните во Македонија, апсолутно верувам дека секој може да биде ангажиран, да биде соработник, некаде советник, некаде директно вработен во јавните институции, ако некаде може да даде прилог и да помогне. И текако господин Чекири може да помогне, посебно во градењето на концептот едно општество за сите, работи за плата која што верувам дека ќе овозможи да го гледа неговото многу чедно семејство. Тоа се наши граѓани на Република Македонија, а овде го има и значајниот социјален аспект. Секако, никој пат не сум гледал на работите од на очарите на поделбата или нешто кое што значи разноличности во Македонија, кои што треба да ги доведат институциите во незгодност на давањето на своите одговори. Јас жалам што се задоцнуло неколку дена со одговорот со Бајлето, веднаш со доаѓањето на работа, реков веднаш да одговорите не повикуват, немаме одговор даден на ова прашање и денеска знам дека се одговори од владата, јас сум тука во судот, но верувам дека се одговори од страна на владата. Јас сум човек кој што нема предрасуд. Повикувам да немаме никој од нас предрасуд. Човекот има многу деца. Јас верувам дека човекот може да помогне доколку се појават одредени екстремистички или радикални групи на територијата каде што живее, каде што го познава теренот, каде што работи или слично. Тој знам дека поголем дел од времето го поминува во Тамушевци, но го поминува и во главниот град Скопје. Тој знам дека познава и луѓе и структури кои што со неговото соработување со владата може да биде од помош на владата, а преку тоа чесно да заработи лепче за своето семејство. Немам предрасуди од секој ваков аспект. Кога најдовме можност каде можеме да соработуваме, воопшто не се двоумев дали да ангажирам еден ваков соработник. Заради тоа што ако човек како со минато како господинот Шакири биде директно во полициска во Танушевци, тоа може да предизвика и непријатни случувања. Знаеме дека во тоа време македонската полиција се бореше против луѓе кои што беа поставени во борбата против македонската полиција и тој важи за еден од командантите. Така не можете да го доловите тоа што може да биде од таква личност во помош на државата. Верувам дека може да биде директно во помош кај премиерот заради тоа што и себе си се сметам за еден од првите носители на концептот едно општество за сите, а и еден од првоодговорните кои што треба да водат грижа за државата за спречување на било каков екстремизам или радикализам. Тоа е суштината на овој ангажман. На премиерот ги бира самиот тој, значи воопшто не се работи за администрација, значи да ги развоиме едната другата работа. Втора работа на доместокот кој што се договорил за господинот Ходжа е договорен помеѓу него и кабинетот на премиерот со кој што се договарала ангажманот. Така што ниту има нешто чудно во ова, ниту е нова пракса, напротив, значително е намален бројот на советници и повторно ќе кажам за разлика од порано кога биле многу повеќе платени, сега дел од нив работат воопшто без да никаков финансиски надоместок. Ако погледнеме подлабоко, многу контроверзни имења ја водат Република Македонија и учествуваат во политичкиот обществен живот од 2002 година до денеска. Прашањето само што е тука контроверзно. Ако имавме состојба на конфликт воен, кој што беше предизвикан пред се од тоа што немавме доволно сенс може би за интеграција на секој еден човек во обществото, тогаш навистина треба да бидеме и прагматични при носењето на одлуките и мислам дека во вакви услови прагматичноста е многу важна за подобрување на сите аспекти на општественото живење во Македонија. Гледам причини зашто да не го оценуваме позитивно секое приклучување на луѓе, оние кои што сакат да работат во Република Македонија. Јас навистина
би бил загрижен доколку имаме луѓе кои што не сакаат да се приклучуваат на институциите на системот, кои што излегуваат надвор од институциите на системот. Стадион. Министерството за внатрешни работи и Министерството за одбрана не смеат да му даваат никакви информации на новиот советник на Зоран Заев за безбедност и борба против радикализам. Зоран Заев и Джезеир Шакири, така наречен командант Ходжа, може да се политички истомисленици и да имаат сличен начин на делување, но Ходжа никако не смее да дојде во допир со информации околу поставеността на специјалните единици, бројноста и особено не смее да дојде во допир со податоци за припадниците на овие единици. Секоја ваква информација до Ходжа е сериозен ризик по безбедносните структури. Исто како што се сомнителни и мотивите на информациите кои Ходжа би му ги давал на Заев. Стадион. Емисија за вашата вистина. Е, ги слушнавте, луѓето што ги слушнавте. Ова беше после изборот на Ходжа за советник. А после тоа нема многу изјави, освен она на Ходжа. Кратка, ќе прочитаме подоцна. И слушателите се научија како деманти, како реплики, контрареплики. Имаме слушател од Битола кој што сака да реплицира, контрареплика, како има да е. Добар ден. Ај, контрареплика. Нема врската, не со Илчето, така тргна работат. Како бе, дете, ти го замислуваш што сте договориле во Куманово? Како избира топија? Ај, другата емисија да ја објасниш. Како се договори, ај, околу парите лесно е. Мислито, како се договори, кој ќе загине? Ти ќе загинеш, јас ќе земам пари, или ој ќе стане, тој ќе земи пари. Или зошто за овие сите работи, ево сега, денес не ги прашиш дуи, дуи се дело, власове поставете прашање, што се случи во Куманово? Или ево тој ще едно по-конкретно прашање. Што дали можеш во својата, да речам, болна фантазија, да замислиш дека во Србија или во Хрватска, ево во Србија, премиерот Српски ќе постави од Хрватска, војната во Хрватска, некој советник за борбашен. Дали може замислиш во такво нешто во главата? Благодарам за јавањето. Друг слушател. Добар ден. Добро е било некој албанец да се јави. 032-397-707-397-717-397-727. Да го слушнеме нивното мислење за ангажирањето на Ходжа за советник на Заев и, нели сега, оставката. Кој е нивниот став? Баш ќе биде интересно. Затоа што дуј очигледно не го сака. Ако го сакале, они ќе го викнале. Добар ден. Повелете. Слушател чека на линија. Ве слушам, повелете. Ало. Повелете. Е, сега вака столе. Току овие се го напаѓа со на Ходжа, току американци ги подржуваат терористите во Трнушевски и во Аречиново. Ете за која не реже предходно за вас на село со Грузиски, а докара Македонија. Го подели народ и го раскара. Како не му е срамо овие што се јавуваат од Битола и не знам од каде? Кого го бранат они? Дали се свети? Во која да рече да докараа Македонија пресон за вас? По Скопје 2014. Тоа е најголем проблем бе столе. Дали се свети они до која да рече да докараа Македонија? И кого бранат они? Ова и Шој Митковски кажува за гадал во Срубито сгради. Колку сгради се направија у Скопје? Кој ја руши во на Министерството земјоделие, направи друга сгара за пиум, после Скопје 2014, тоа хаос направи Грузиски во Македонија. Сета младина во Скопје се изсели, така не може, ние не е соле равномерен. Добро, за Ходжа што мислите ви? За Ходжа... Ове Грузиски и динамите што Ходжа... Прекину. Албанската. Благодарам. Добар ден. Друга линија. Ве слушам, повелете. Мердита Зулфикари. Зулфикари. Зулфикари, Мердита. Мердита, повелете. Јас сум албанец. На вој Зајаков што му текнул вако работа да прави, добра е опцијата да ти кажувам. И па не збораш баш. Се познава дека глумиш албанец. Не, добро е, добро е. Не си албанец. Од Делчево како да си ми или од Паланка таму некаде. Имаш талент за глума. Повели слободно. Добро му опцијата, знаеш зашто? Затоа што тој е стварно
добар човек што може да помогне за Македонија. За кого зборувате така, за Шакири, за Оджата. Добро, продолжите. И Оджа е стварно феноменален дечко кој знае многу луѓе, он спасувал во Македонија. Тоа сакам да кажам дека не му е лоша мислата на заед. От и ви, македонци, никогаш не можете да седнете и да се договорите. Опцијата гласи, двајца македонци ако седат на една маса, едниот е издајник, а другиот гледа да го преварува другиот. Ако не можете вие, пуштите не нас да гледате ни како ќе го водиме држава. Благодарам, поздрав. Добар ден. Ало. Режија. Ве слушам, повелете. Ало. Да, ве слушам. Абе, слушай, винули се овие наши владетели во овие 20-30 години што владеат и сега во ова она, па треба тер кој влегува во влада, кој влегува во собрание. Други владетел имал 120-150 советници, ово и сега 50 и колку таму, или 6, или има 50, јавни 50, кришни... Е, наградно прашање, зашто нема советник Заев? За Груевски не ги знаеме, треба сега само сега оваа власт да ги објави. Зашто? За која област нема? Нема советник. Ама има советници ги чуки, за себе. Ги читаме, мислам има дека... Има, абе тие не мора да мислят, тие се како роботи, како машини сега, така изгледа некако, ќе му напишат, ќе прочита, ќе му напишат, ќе прочита, ќе му напишат, ќе прочита, и тоа е, еве, сиве политичари, нешто кажуваат и... без напишани текстови. Овие наши висите, ако не е напишано, тешко. Тешко се снајдат. Затоа, што вредне овој командант, овој командант, па и Муроев дозволи тоа да се случува, и Црвенковски дозволи тоа да се случува, и сега заедно дозволува тоа да се случува, направио антимакеновски, да речеме, борци, направија нека се бореле за доброто на Македонија. Ајде нека направи, еве, Груев направи само што направи помилување пред колку време. Овој сега направи собрание со тие пати речам пред колку време. Сега и Оджата околу него, може би тоа е па најдобар Оджата од читат јуи. Може би стварно има во него и човечка душа. Меѓутоа, ако ја напоѓал Македонија, ако се дигал да ослободува територија од Македонија за други држави, значи нека и тоа е неподобен за Македонија. Ама ако е подобро од двевите, па подобро помало за зло него по големото. Благодарам, поздрав, поздрав, добар ден, друга линија. Ве слушам, повелете. Еве, напишав нешто тука, за што се нема советник за која област, наградно прашање, премиерот Заев. Да му предложиме, конкурсот е отворен. За шумарство, за театар, за филм, за воздухоплоство, за туризам, за љубов, за оранжерија на рано градинарство, не му треба. Значителен дел од бизнисот на Заев е во ова област. За македонски јазик, еве, на пример. Добар ден. Ве слушам. Ја, колку што разбрав, имат за кандидати, за советниците, ги викаш слушатели, еве, да се предложиме за советници. За која област сакате вие да бидете? За помирување на обичниот македонски народ меѓу себе. Тоа го знаеме да го работиме, ама не сакаме. Аха, значи, вие се предлагате овие... за советник за помирување на македонците. Браво, тоа е добар предлог. Да. Само проблема што ќе би... нема никој па то, ниједен власт да го сака. Затоа што ќе немат едноставно партиски членови за аплодирање. Еве, го патентирате вашиот предлог. Благодарам за јувањето. Добар ден, друга линија, повелете. Ало, ве слушам. Поздрав за тебе и екипата. Шо ќе ме прашаш? Нема шо да те прашувам, зборувај. Се е прашано, се е поставено како прашање. Измислил или би му предложил на Зоран Заев, премиерот наш, едно работно место за дедајде Шакири. Кое? Советничко место едно за мировен советник. Добро. Па скри што беше и ова сега што?
ajde, preskaš, reče jedan koji bi se nego prepoznao ja po glasu, reče, ne može da dobije doverljivi izvori od informacije od izvori na vlastnici raoti. Koji doverljivi informacije? Što imaat našite službe, što nема ходжа за Липково и за Карадак тамо. Па преска кажа, да. Повеќе знаат сигурно тамо луѓето колку нашите служби, а не ги подценувам, ама на крај краишта тој сателитот што ќе го спомне во вториот дел од интервјуто на американците снима се. И са на кого кажува на тие? Добро, има нешто што не може све да снима, има нешто што не може све да снима. Добро, вие сте против ангажирањето на ходжа или? Не, ја. Дуи не го сакат нешто. Веројатно дуи, ама. Дуи на пример велат ако е така. Ако треба непријателите сите што прават проблеми да ги прибереме, тогаш да земе Заев еден наркоман за да ги реши, да го реши наркоманството. Да земе една проститутка за да реши проституцијата да му биде советник. Друго нешто ја би рекол тоа. Е, има еден добар предлог. Нема за лица со попреченост, не знам дали има некој да го советува. Јас друго нешто би рекол. Во споредба со Шакири, како ќе ги споредиме овие големите патриоти? Како, ако се докаже, нели, за овие што е покренато обвинение сега, како Филип Петровски, Груевски, Јанакиевски, не знам што, големи патриоти, ако се потврдат, сето тоа што е покренато сега. Благодарам. Поправиме. Добар ден, повелете. Уште еден слушате, па да го слушате вториот дел после тоа со слушателот, дали го имаме? Джезер Шакири, втор дел, командант Ходжа. Интервју, Джизе Шакири, командант Ходжа. Сакам да прашам, сега сте советник од вашиот делокруг на работа. Што можете да кажете, еве, како први впечатоци, ако смеете да кажете, каква е таму состојбата? Има потенцијал за ново диво насеје, не дај Боже, има радикални елементи кои што треба да се контролира, треба да се решат на економски, на безбедност или на било кој начин. Каква е состојбата од другата страна на границата? Или веќе комуникацијата е воспоставена, имаше средба Рамуш, Харадина и Косовскиот пример со Заев, и веќе не треба да се зборува за радикални елементи, туку треба да се зборува за економски мерки. Поред моите информации или сознание, до денешниот ден не гледам ни уопште никоја дестабилизација или некоја групација која ќе створи проблеми во оваа држава. Значи нема никакви, тоа ќе ви потврди УБК, а целиот проблем е во тоа, во оваа држава, како да се расчисти со бившите криминалци. Дали ќе успее господин Заев, колку ќе можеме да му помагаме, ќе му помогне. Средбата со господинот Зоран Заев, премиерот, со премиерот на Косово е за поздрав, лично ги знам двете, и мора регионот да зема друг правец. Ако не зема друг правец, значи Европска Унија и НАТО сме во проблем целиот регион. Младите не избегуваат. Значи, Европа не ги голтува сите млади квадри и тука мора да се менја. Зошто бегат младите? Затоа што беше предолго овие власти криминалци и не гледа никаков надеж на оваа држава. Сега слушам некои бизнисмени, им е тешко и во Косово и во Македонија да најдат нови млади вработеници. Тука не е најголемиот проблем. Мора Македонија да влегува во НАТО и Европска Унија да има економски просперитет и борба против криминалците. Нека лежат. Околу вашето образование, писменост, имаше некој аналитичар и велат дека тука не сте баш опитен. Тури имаш и една формулација, командант Ходжа од албанската азбука и писменост, може да се пофали само дека може би јадал супа со букви албански. Па не знам, до сега е навикнето еден политикант, било која функција од министер, никош нема да остане без работа, значи од парите на граѓаните, ќе има советничко место, аналитичко место и сите овие анализи гледаме кај не однеса. Нема храброст да им кажат на овие што им дават плата, значи криминалците, и да им кажам на господин Шакири има соодветно школо и најголемо
кај што е, што е кај мене, дека јас сум човек на дела, јас хорам дела, не со зборови. Оние само прават бла бла бла, само да им докажат на оние што им дават плата дека заслужуваат. А ниеден збор не помага за олеснување на тешкотите на граѓаните на оваа држава. Диво нас е, господина Февие, се појавите тогаш јавно, не бевте од албанците баш најдобро разбран и сигурно сте си создале проблеми, меѓутоа бевте против тоа што чуваше. Зошто тогаш вашиот авторитет не го потребивте за да се обидете да превенирате и да не се случи диво нас? И прашањето тука многу, 3 години има од овој случај. Ако сакате, влегувате во архивите на медиумите, ќе најдете дека јас прво што имав сознае дека од владите на регионот, значи од Албанија, од Косово, од американците, не треба да правиме проблеми во Македонија и не треба да ги подржавате овие луѓе. Јас лично ги познавав некои од овие од Диво Населбо и се мучев и се сретнав со они и објасив дека не е време, не е добро што правите. И имаше една изјава во медиумите, мојот разговор меѓу Мирсад Нреса и јас, кој им реков дека и Месрет Калоши, дека и овој Насу Бечири, немој да иде. И тогаш, и ако не побара власта, тогашна власт, пошто тогашната власт е беше за да се сворат проблеми. И јас го направив она моето што можев. И не бев ни со тогашната криминална власт ВМР ДУИ, ни со оваа група. Значи, покушавме да ги убедиме да не дојдат да сворат проблем. Го направив своето. Без никој да ми каже, без никој да ми плати за надохнада. Има најразлични варианти дека тоа било договорено, дека тоа било платено. Дали од ова перспектива, од ова дистанца, 3 години, може појасно да се каже што се случило или тоа треба судот да окаже? Јас мислам дека треба да му ставим сега, мислам дека треба да има ново судење и добро што има ново судење за овој случај, ќе се докажува дека власта направили све да има проблеми на оваа држава. Значи, ги ставил во клопка сите овие и полицајците, и овие од Диво Населба, и само за тоа да направи проблеми, да парадат во семки бомбите на Заев. И судскиот процес ќе докаже све договореното и што има. Ја нема да се изјасне за ова, само да знаете дека после Диво на себе, зошто се случи Сашо Мјалков да дава оставка и Гордана Јалковловска? За тоа што американците сателитот го концентрија во Куманово, ги фатили на живо, како ги ставале во клопка, како ги повикале со службите, имате и телефонски разговор меѓу службите на оваа држава со овие дечки. Значи, нема да навлевам во тоа, како само судот во иднината ќе докаже дека власта направил све, бившата власт направил све да има проблеми во оваа држава. Значи, јас сум убеден денеска дека од секогаш овие нашиве политиканти краделе милиарди со сите власта и на крајот да ги кријат сите овие кражби на власта провоцирале меѓуетнички инциденти, а конфликти. Ова господин Заев ме убеди дека не е за тоа, е за ЕУ и НАТО и ќе давам се од мене да го поддржам. Со министерот поранешно за внатрешни работи Јуе Бошковски, сега ваш колега, колеги, ќе бидете, порано се гледавте преку нишено, сега треба заедно да бидете. Сте се сретнале? Како ќе комуницирате? Па, да кажам јавно, сега извинјам, ќе се изразувам вака, ја сум познат, ќе го кажам она што мислам. Искрено да кажам, и Любе Бошковски е заебан во овој случај националистичка и македонските и јас. Него го држија на асфалт 4 саати, го понижија, оставија затвор, моите ме оставија 10 години. Немам никаков проблем да го пиеме, не останат кафе од Арачино. Не спијената кафе од Арачино. Цело време која ќе се спомене вашето име, француски служби, соработник, агент, германски служби, комуницирате? Ке одговорам вака. Имаше 10 години муки.
Сварно муки. За пет моји деца, чесно да ги хранам, не би сакал со харам да ги хранам моите деца, иначе харамот не го сакам. Имав тешкоти. Да бев во некоја служба, по некое време, сварно да ви кажам, бев за да бидам, да земам барем една плата. Да ги хранам моите деца. Ама по-добро ова американците го знаат, знаеш кои се шпионите и знаат дека не сум мешен во ни една странска служба, ни германска, ни англиска, ни француска, ни српска, ни македонска. Американците рекоја дека не е баш најдобар потек кој на Заев, што за советници ги земал Ходжа и Бошковски, затоа што тие се на црна листа кај нивната држава. Каков е коментарот за тоа? Затоа што кога зборувавме пред малку, рековте дека ве консултирале од американската амбасада, од други држави, за да му изразите поддршка на новиот ветер во македонската политика, кој што ќе треба да значи НАТО и Европска унија. Сега треба една мало објаснение, да се вратиме малку назад. Ја 2002 бев пратеник на опозицијата и бев еден од командантите што прифатив да се предадат оружјето, да зема мирот во оваа држава. Последна битка бев во Рачино, знаете, и како пратеник, јас почнував да критикував имплементацијата на рамковиот договор, како имплементација. Спорот. Да, спорот. И сега поранешниот амбасадор Лорен Батлер, мислам со Бркови беше, он дал нека изјава тамо сет департмент и јас добив еден документ што пишува тука, како пратеникот Джезаја Шакири често пати во парламентот се изјаснува против рамковиниот договор. А, да, да, нема ништо друго. Значи, тоа се докажа дека не бев јас крив, него поранешниот амбасадор. И сега, сето ова време, секоја година, знаете, според законот на американските држави, треба од председателите на Громна да се подпише дарахтија. Да, јас немав буџет да платам еден авокат во Америка да ме извади од ова листа. Сега најголемо е што е суано американската амбасада се изјасни за оваа декларација дека ќе имат проблеми овие функционери на владата дека со ако излезе надвор ќе има проблем, сварно, ама јас немам ни тука банкарска сметка ни таму, што не е проблем во тоа, ние сме проамериканска, проевропска, пронатска и ќе подржиме господин Заев и со сите овие тешкоти кои ќе бидат пред нас. И само во мрадо помен речи дека проблем ќе биде затоа што ако порано сте правиле проблеми кои ќе гарантира дека и сега нема да направите, проблем ќе биде што ако ви се дадат некои информации од чувствителен карактер, од безбедностен карактер се разбира, и дека тоа може да го искористите и да направите некои грути. Во мрадо помен знае дека многу добро дека јас немам никакво право да побарам некои информации. Никакво право. И премиерот сигурно нема да ми дава такви, ќе бара само совет во некоја криза. Што има тама некои информации што не ги знаете? И тука овие прават прашина за ништо, знаат дека не сум таков. Да не зборуваме, да не претерувам. 2007 ВМРО ДПМНЕ испрати неговиот министер Трајко Славевски, почитувани професор денеска, како министер за финансии дојде побара во Танушевски да се сретне со мене да ме убеди да се вратам во Скопје, не може да ме убедаат тогаш. И сега се име криво што им верував на Заев, не им верував на нив. Замислите само да го држев, да бев толку лош, да го држев Трајко Славевски во Танушевски една недела, што ќе беше со оваа држава, кој ќе подпишеше плати и се ова. Ајде, да не претеруват. И уште нешто, го видов една декларација на овај бившиот министер за надворешни работи.
Milošovski. Milošovski. Ajde samo da ga posjetam koliko pati, mi se javuoše na telefon da, da me zamoli da im pomagam za granicata, im pomagav. I koga, pa, koliko pati mi telefoniraše da me zafali. I se na kraju nijedan od dogovor, ni da otvaranje patot, ne graničen promjen među Tanušev si dovoljen negospodnija, ni ambulantata, ni sumvenci, ništa ne go drža zborot. Jas ne kradav milijarde kako niv, ništa ne kradav ova država. Ne ubiv, ovije 10 godina ne ubiv nijedan policajec, nijedan građanin, nemaše nikakvog problema u Tanuševci. A za Ahmetiso, za Feriso, komunicirate li, što mislite za niv, za Ramoš i za Zajev, kažavte? Sega je nova politika, mojete misliti za, za, za Ahmeti, sum go dal mnogo pati. Погрешно што беше во, во, во коалицијата со ВМРО-ДПМНЕ, по неј направил многу огромни грешки. Сега не знам, се уште не сум на власт, да гледам дали Джафер, Али Амети е, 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 е оној што се менял или да му помогне на ова власта. Не можам да, да ви одговорам, се уште е рано да се прононсирам. Става, за тега што... мислам дека зема два пати храброст што ја мора да го почитувам. Јако, да. Добро, за крај да ја прашам, ќе се кандидирате ли пак за пратеник? Е, ако идат избори сега, ќе има председателски, може би ќе има и вонредни до година, ќе активирате ли партијата или се изморивте? Моментално можам да ви кажам дека сум многу уморен. И на премиерот му реков дека и он да сака да ме ангажира негде, не ке можам, ништо не сакам. За моментално за партии, политички партии да отварам, да реактивизирам некоја политичка партија, бившата политичка партија или да се вклучам во некоја партија, немам никаков одор. Тогаш кога ќе имам сила, ќе давам анканда, како се вика, објавам и ќе гледам кој ќе плати повише на тоа, тамо ќе ги дирижирам моите гласови, кој ќе дава повише. За Рачиново сте зборували до сега, беше тоа договорено, зошто беше прекинато, бели знамења имаше, Солана доаѓаше, имаше американци внатре или не сте зборували за тоа? Јас сум зборувал, ама сега, сега многу пати немаше ни американци ни други служби. Тоа се лаги. Све во моментот кога дојде, моментот кога ми се јави Али Амети, вика ке дојде една делегација на НАТО со Питер Фејт, треба да го примиш. Прифатен е договорот, оние дојда, ги очекувавме, но моментот кога дојда оние, јас пред да дојде некој пола сад, влегов малку да се зема еден душ. И ми јавија дечките дека имаше бели знамења, викав, а ова е клопка, ајде земете некој знамења да ги ставите во правиот пат што е во Рачиново, црвени знамења, вика, немаме, викам, земете црвени чаршафи, иначе зна дека тогашната политика сака да го преврти случајот, направиле договор, само да кажат сега дека учеко се предал. И дојда многу странски служби тогаш во Рачиново и сите војници, 200 и нешто што имавме, ги редивме поединици и гледа дека нема ни еден странски војник контролирано. Американците дојда, од кога се сечам, тогашниот полковник, не знам како се викаше, и побара од мене разговори како да се преовлекуваме. Сега е генерал, мислам дека он е некој, забравав името. Тогашно време дојда и јас побарав нема да ги дозволам моите, моите војници да влегуваат во една во автобузи на владата, пошто може да се наметне нешто. Он побара од Бонсил, вика еден пола сад да се развани со нив и ги донеса автобузите на, на НАТО да се повлекуваме, да нема еден инцидент. Стварно, ако можат до, до ден денеска да докажат со еден најмал доказ дека имаше странски служби или странски американски војници, тоа е нешто друго. Почекувала е револтот и кај македонската јавност, а и кај албанците, кажавте од кои причини, никој од
албанците, зборувам за конфликтот, не одговараше во Хаг. Македонските беа испратени Јуе Бошковски и Трчуловски. Дали мислите дека е окей за борците на УЧК да има амнестија, за македонците да нема? Јас можам да одговарам само во хиерархијата што е, што беше под моја команда, некој од функциите, не сите, во Карадачкиот крај. Во Карадачкиот крај немаше, имавме и војници на РМ, без никаков услов ги предадовме кај Црвениот крст да идат дома. Значи не убивавме никого. Зашто ќе одговарам јас? Или некој од бившите мои колеги во Карадачкиот крај. А за другите не можете? Не знам што се случило тому. Не би можел, не сум компетентен. Очекувавте ли дека вака ќе реагира јавноста? Јас очекував малку, ама не толку. Значи, во денешно време живееме кај, во едно време кај што има секоја политичка партија има под контрола по десетина медиуми. И ако лансират некоја лага, не е лесно да се демантира. Значи, нека кажат што јас сум грешил, кој сум бил, и ќе одговарам. Замислите и сите пророци кои дојдоа од Мојс, Исус и Муамед алейхиселам, многу луѓе ги нападна, еј нема да ме нападат мене или заедно. Оф, голема гајле е тоа. Правдата е кај нас. Благодарам и сустреќа. Фала, благодарам и на вас за интервју. Интервју, Джизе Шакири, командант Ходжа. Стадион. Еј, ти вие душмани и предавници, Европа се замисли, Балканот се исплачи, или обратно, беше од тигрите, ова ми беше свеше една стара песна после конфликтот или за време на конфликтот. Орце Стефковски. Го слушнавте Ходжа вториот, последниот дел, напоменам уште еднаш, ова интервју е снимено 5-6 часа пред да се обелодени повлекувањето од советничкото место кај премиерот на Джезер Шакири Ходжа. Имаме уште малку време. Еве, неколку интересни твитови. Како се вика тоа, благодарност до Гега Зоран Мађовски. Социјалните мрежи зовреа како Шакири стана советник. Еве, избор од јадниците твитови на оваа тема. Македонската твитер заедница на тема Командант Ходжа пишува меѓу другото: Емти персона, го избркавте човекот од работа. Имате ли срца, твитерджи? И при тоа го пренесува цитатот на Джезер Шакири: не ми е до парите, се повлекувам од советник на премиерот за да не трпи Македонија на патот кон ЕУ и НАТО. Дури и Ходжа попушти на јавниот притисок, ама затоа Заев нема гајле. Ходжа го избркавте, брат Јубе, нека се кине од работа, за двајца ке работи сега, за една плата откако му го нема Ходжа. Сепак и Ходжа беше еден ден повеќе советник од што Оливер Андонов беше министр за внатрешни работи. Джентлмен Филип пишува: многу осетлив Ходжа искочи. Да знаевме во 2001-та, ке пишувавме повеќе статуси, а не да почнуваат војна.
Уште неколку часа командант Ходжа Јуе Бошковски ќе се упатат на after work забава. Е, ова ќе беше јако, стварно останеше Ходжа за советник. Еве малку правдање на постапката на Шакири во твитот на Данијел Анастасов. Командант Ходжа се повлече од функцијата после само два дена од критики на јавноста поради морални причини. Ходжа покажа повеќе доблест од цела предходна владеачка гарнитура. Ристо, разбираш, влијателен си кога молчиш за командант Ходжа, а за вмешаноста на Орбан кај нас одма објавуваш, инаку си независен. Саши Ивановски имаше ваков твит: не се нервирајте за изјавите на командант Ходжа за Диво Наса и обидете се да го разберете му загинале другари, он само ја коментира нивната храброст која рака на срце ја имало во големи количини. За советниците на Заев има неколку интересни твитови. Револуционерот: Миленко би можел да биде советник за брак и семејство. Се мисли на Миленко Неделковски. Кили, советник за алтернативна медицина. Изјава на Дамјан Манчевски која пренесена како твит во емисијата Топ тема во оваа влада, седеа луѓе кои во 2001-та се гледаа преку нишен. Премиерот Заев со дискрециено право донесе одлука за избор на свој советник, но после јавната осуда нема никој да остане по секоја цена. Може би последниот твитерџија кој се нарекува Јас е добар за крај и дава шлагворт на сето ова. Фале уште специјален советник за советници. Имаме ли слушател, слушатели, за да завршуваме по полека? Уште колку време е? Уште 3-4 минути. Само ова да го затвориме тука, да видиме на Facebook. Слушателите уште малку може да се јавуваат на 032-397-727-397-707-07-397. Значи, повикувачкиот број за штип го знаете. На Facebook дали имаме нешто интересно? Ајде, некако споро ми отвара. Да видам. Браво, Ходжа! Нека знаат Али и Талат дека и ти си фрајер. Ангеле Богојевски, сестра Љубе. Брат Љубе, не сестра Љубе. Оро, која се скара со ВМРО ДПМНЕ, да некој ВМРОвци го нарекува сестра Љубе. Дали му следува апанажа на Ходжа? Има прашање. Апанажа ке му следуваш, има законски правила. Треба да биде функционер најмалку 6 месеци. Иначе не го следува. Јовица Илијевски вели: Столе, ово е лаже. Кога бе во Ирак, работев како диспетчер. Имав луѓе од специјалната единица Blackwater секој ден во мојата канцеларија. Еден од нив, по псевдонимот Baby M, има лично кажувано како заглавиле во Арачиново. Добро, ова е се однесува на Ходжа, дека лаже, дека немало американци во Арачиново. За крај, сосема за крај, коментар за советниците. Е, и отворив тема, наградно прашање, како советник му не растасува, му фали на Заев, меѓу тие 56, сега 55 минус Ходжа. Кажавте неколку примери. Јас можам да кажам за советниците дека добро е што излегуваат сите со име и со презиме, има и мои колеги таму, нема веќе криење, на вистина има транспарентност, како што нема веќе криење и за платите, висината на платите во државните институции, во јавните предпријатија, акционерските друштва кои што се доминантно во државна собственост. И сега народот се опамети, порано бараше било каква работа. Сега се има проблем, никој не прифаќа работа на чистачка, на наставник дури. Сите бараат, поучени од тоа што е излезено во јавноста, на конкурсите пишува каде колку плати земале, бараат работа во АЕК, Агенција за електронски комуникации, каде што платите се просек 60.000, бараат во ЕЛЕМ, бараат во Агенција за воздушна пловидба, таму се веќе 100.000, не знам колку се. За советниците, јас знам една работа. Од времето на Груевски, дека поголем дел од тие советници, над стотина, колку што велеше дека ги има СДСМ, и ви кажам еден интересен детај, после парламентарните избори, од кабинетот на Груевски, голем дел од тие советници биле префрлени во јавното сообраќајно предпријатие Скопје, со висока плата, исто колку што земале во владата. Планот бил топ. Сите проценки, анализи и истражувања покажувале дека Коце убедливо ќе победи во Скопје, што и да се случи во другите градови. И советниците од кабинетот на Груевски
ќе си останат таму и да работат на враќањето скорешно на власт на ВМРО-ДПМНЕ на централно ниво. Но и анализите знаат да потврдат понекојаш домашниот ЕСАП и на пазарот ЕСАПот не се исто. И тие советници со намалени плати драстично останале во ЕСАП под раководство на новиот градоначалник Шилегов и неговата администрација. Но зошто јас да го кажам ова? Зошто тоа не го кажа СДСМ? Постои ли политичка солидарност? Страф дека која ќе се врати ВМРО, ќе им го прави истото? Не знам. Ама знам дека главен опозиционер во моментот, најхрабар од говорницата на ВМРО-ДПМНЕ во Белата палата, на пресконференција, најчесто се појавува, е директорот поранешен на ЈСП Скопје Јанушев. Што ме толку храбар, сигурно се чувствува чист, работел по законот и не се плаши. А се она што зборале пред изборите СДСМ и за јавното сообраќајно предпријатие Скопје, и за набавките на автобусите, и за резервните делови, и за вработувањата, и за корупцијата, и за криминалот, било предизборен балон и маркетинг. По изборите тоа пупу не важи. Ова може да се демонтира само со изворни информации натре од ЈСП. Нека кажат во што се состои тој криминал, нека кажат кој го правил тоа, нека пуштат кривишни пријави. Во спротивно, предизборен маркетинг и ништо повеќе. Ова беше се во денешното издание на емисијата Стадион. Имавте можност да слушате многу луѓе. Имавте можност интервју со Джезаир Шакири Ходжа, изјави во врска со неговото поставување за советник, изјави после неговото откажување од советник на премиерот Заев. Тоа беше се. Пријатно и до слушање до наредната сабота. Стадион. Емисија за твојата вистина. Стадион.